За жал, вчера имаше навистина едно шокирачки вести во Тетово и во Прилепско село. Родител ги силувал своите деца, од каде во Прилепското село родителот неговите кирки ги силувал 3 години. Педофилијата се почесто е во полициските билтени, половите действија, половото напаѓање, но некако како да сите така, дури и медиумите сите ние го надминуваме. Што е потребно, дали некако застануваме на тој пат, дали сме откажани, што е потребно за да се спречи сета ова, мислам, најлоша појава во едно социјално општество? Оно што е најстрашно е полов напад на дете, сексуална злоупотреба, педофилија под формата родоскренавање, инцест, една од најтешките форми што на дете може да му се случи, посебно од родител, близок пријател или пак роднина, уште е поголема травма, затоа што тоа дете го сака најблискиот, а го силува. И во таа ситуација е многу близко да има сигурно окружување, односно другиот родител да ги следи знаците што се случува со детето, детето да не молчи за ова и да пријави. За ваквите родоскренувачи и силувачи се бараме како прва детска амбасада во светот, мегаше и најстроги казни, од секојаш ме бараме, од минимум 15 години и доживотна казна затвор. Посебно проблематични се кога ќе излезат од затвор, бидејќи најчесто и го повторува делото. Се сеќавате од времето, се залагавме и за така наречената медикаментно-фармаколошка терапија, каде што се влие на нагонот и либидото на педофилот. Оно што загрижува е да не се детето виктимизира дополнително, да биде под строг надзор на центрите социјална работа, да не се интервјуира повеќе пати, за да не се стигматизира и виктимизира за тоа што му се случува. И може да замислите каква е травма кога дете треба се врати во дома заедно со силувачот, а уште поголема травма е кога силувачот заедно со детето жртва на суд ги терат судите да сведочат за тоа што се случило. Колку е сега максималната казна? И за родоскренавање е истата максимална казна или е во исто ист член? Кривичниот законник предвидува 5 до 10 години, ние се залагаме за минимум 15 години. И се залагаме за повисоки казни затоа што сметаме во моментот, бидејќи нема подобра ресоцијализација на педофилите, нема сигурен третман за кога се на слобода, казната затвор е на сигурно место и помалку шанси има да се повтори делот. Го разгледував регистарот за педофили, не е нешто дополне, дали имате информации што се случува со регистарот за педофили, дали се допилнува, дали некој контактира, може да се добие таму? Немам информации дека регистарот за педофили е укинат, иако има тука одреден проблем, кога педофилот ја одлежува казната затвор, да не се виктимизира целото семејство ако се дознае кој е, ама органите, институциите, дури граѓански организации кои работат со деца треба да имаат увид за да знаат кого вработуваат во институцијата. Секако ние едно време се залагавме дури и за носење на локатори за педофилите кога ќе напуштат институција затвор, иако нема сигурен третман за ресоцијализација, рехабилитација, така наречена бихевиорална когнитивна метода, тие кога повторуваат делото и затоа повторно ќе нагласам казната затвор, највисока можна казна затвор е најсигурна превенција. Што е со медикаментозната терапија? Дали таа значи дека ќе го намали целосно сексуалниот нагон на човекот кон децата и дали тоа е добро решение, иако не е тоа како некоја популярна мерка казна во Европската Унија? Имавме борба како граѓанска организација која се бори за правата на децата со борците за човекови права кога се дебатираше дали ова доволно хумана мерка и дека педофилот дури и да се стави под медикаментно-фармаколошка терапија, тој може на друг начин да го повреди детето. Вие знаете дека сега дури во една америчка држава, во Чешка и во некои други држави е воведена и физичката кастрација. Она што ние се залагавме како најминимално хумана мерка е медикаментно-фармаколошка терапија, така наречена хемиска кастрација, таа да биде задолжителна, не доброволна како сега, за да му се намали казната затвор и на тој начин да се стави неговото либидо и нагон под контрола. Затоа што во 70-80% рецидивистите се непоправливи, тие го повторуваат делот. Дали сте имале пријава скоро вие како мигаше за дете кое што е сексуално нападнато или од неговото семејство? Па на Ало Бушавко има на 5 или 6 место обично се пријавуваат деца кои биле сексуално вознемирувани, но не и
нападнати од својот родител, како во овие два случаи инцест или родоскрвнување.